Повелете, господине Абрашев. Благодарам, претседателе. Јас имам две прашања. Пред два дена се обележа Денот на победата над фашизмот. За жал, освен ние од Левица, во градов никој друг не даде почит на хероите што ги дале своите животи во борба против фашизмот. Па првото прашање ми е дали пиар службата во општина Велес го заборави овој настан или намерно не се обележи? И второто прашање ми е, сакав друго прашање да поставам, ама пошто кажавте дека во општина Велес ќе има ново лице назначено за комуналните работи. Прашањето ќе го поставам по трет пат, значи трета седница по ред како што се советничките прашања. Дали планирате да се реши проблемот со угостителските објекти што се наоѓаат спроти гимназија? Ова е прашање директно од жителите што живеат во тој дел на градот. Ви благодарам. Благодарам. Повелете, градоначалник. Благодарам, претседателе, почитуван советници, почитувани советници. Значи, има пропуст во одделението за култура. Значи, и јас реагирав, но беше веќе касно. Значи, ние имавме неколку настани што ми ги презентираа, значи тоа беше идењето на дечињето од градинката тука, па во мојот кабинет, неколку други активности, но сметам јас дека треба да се положи цвеќе на овој значен датум и дека е тоа пропуст на одделението за, не знам сега како се вика, кај што е и култура, и укажав на раководителката, значи не значи дека ако не е во датумите за одбележување на културни настани, дека не треба да се оддаде почит на паднатите борци, и дека тоа ќе го направиме наредна година на достоинствен начин. Значи, јас видов дека сте биле, тоа е за поздравување, не е намерно, туку е пропуст, значи не ме информирале. Не можам сѐ да знам, не можам сѐ да пратам. Верувајте, значи, преоптеретен сум и јас за моите активности и ангажмани, не сум обрнал внимание до крај, одма реагирав и наредна година ќе биде достоинствено одбележено како што треба. Не само тоа, и на денот на гимиџиите, и тоа беше адхок, значи има сериозни, сериозни проблеми во одделението, каде што треба да се направат сериозни, сериозни проблеми, за да не се случуваат вакви работи, вакви пропусти, заради тоа што тие се датуми многу значени и за нас, како велешани, за Македонија, но и за историјата на целиот свет. Така да, тоа е мојот одговор, значи пропуст, е, кажам јасно дека е пропуст на одделението и дека ќе се поправи во наредниот период. Додека за второто прашање, значи сме зборувале ние со Ватко на оваа тема. Еве, ако сакате, може на писмено да ви одговорам кои работи се преземени, значи неколку состаноци имавме ние со МВР, неколку состаноци имавме со угостителите, сѐ со подобрување на тоа што е затекната состојба. Тој проблем е 20 години, не е од сега, така да правиме сѐ што можеме да направиме, да испаднеме и на сусрет на нашите сограѓани, но да не се случи да и кафичите бидат затворени заради тоа што таму има наши сограѓани кои што зимаат плата.